Јас го поздравувам односот на одредени функционери кои што го пројавуваат во јавноста, повлекувајќи свои членови на семејствата или самите нивни членови на семејствата се повлекуваат. Реков, ако некаде е прекршен законот или било кои правни процедури за кои што се одговара, одговорност ќе има. Не верувам дека членови на семејството се примени надвор од закон. Немам таков доказ, ни па некој истакнал, се работи за етичкиот однос внатре и етичкиот однос на појавите кои што денеска веќе ни се случуваат со одредено чувство на одговорност, етички пристап на одредени функционери е за поздравување. Од друга страна, немаме намера да одиме во крајност заради тоа што треба да го гледаме граѓанинот, личноста, која што е еднаков граѓанин пред органите на државата, но и пред законот, за да имат еднаков пристап и можност за работа во оваа земја. Така да тука треба да се стават јасните дистинкции во тој дел. Не гледам некаква одговорност. Господинот Кирацовски е пратеник во собранието, секако е генерален секретар и на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, секогаш транспарентен во своите постапки и јас знам дека сето тоа што е политики на партијата, тој учествува во политиките на партијата и од негова страна се поздравени како исчекор на одредени наши функционери. Верувам ќе ги има од извршната власт, не само од парламентарната власт, за одредени решенија кои што итекако испраќаат порака дека не сме сите исти.